Ана малку разочарана, но не губи надеж. Да видиме. Ана доаѓа до едно познато место. Ех, Дом на култура Чешиново. Како низ магла се сеќавам на ова место. Тука секоја година луѓето правеа прослави за нас, за Штрковите. Што ли му се случило на ова место? Некогаш беше највеселото место во Чешиново. Сега останале само духовите. Најголемото штрково гнездо во цела Европа кое влезе во Гинисовите рекорди е штрковиот трон во кралството Штркландија. Беше изграден токму на кровот на овој дом на култура. Затоа што нашите крал и кралица знаеа да изберат најдобро. Со своите 3,2 метри и 2 тони, ова гнездо беше прогласено за најголемо гнездо во Европа според Гинис во 2013 година. Но за жал, гнездото се струполи низ трулите греди кои никој не ги одржува повеќе. Најголемата гордост на луѓето и штрковите од Чешиново сѐ уште постои, но скриено од очите на јавноста. Леле, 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 деки, 100-0. Ево ти е најголемото гнездо у цела Европа, не само у Чешиново, тежело 2 тона, било високо 3,5 метри и го скршило овој кров овде. Ти малце разгледај што се дешава. Се гледаме на пиво. Иако оваа приказна е тажна, ние да се вратиме на натпреварот. Со пронаоѓањето на ова гнездо, Дритон останува на 3, а Ана на 100 поени и е апсолутен победник во овој натпревар.